Во Амзабегово кај Свети Николе денес во употреба е пуштена најголемата соларна централа во државата, изјави на отварањето Игор Копривникар, претседател на Управниот одбор на ГЕМИ. На производство на енергија на соларната електрана на ГЕМИ од 17 мегавати, која што е лоцирана во селото Амзабегово, во област Амзабегово, во Свети Николе. Ова е најголемата соларна електрана што досега ГЕМИ ја има изградено и исто така, во исто време, тоа е најголемата соларна електрана општо во Република Северна Македонија. Изградбата и пуштањето во функција на оваа централа на Македонија ќе ѝ помогне ефикасно да ја надмине енергетската криза, бидејќи се работи за голем капацитет, потенцираше министерот за економија Крешник Бектеши. Значи, околу 20 гига годишно во Северна Македонија трошат основните и средните училишта. 20 гига. Целосно за цела година. Само со една ваква инвестиција ќе ги покриеме основните и средните училишта. Фотоволтаичната централа во Амзабегово има исклучителна важност за економијата и развојното сценарио на оваа влада, изјави премиерот Димитар Ковачевски. На овој начин ќе се бориме за секој денар нова странска инвестиција, чекор по чекор, инвестиција по инвестиција, за да нашиот енергетски сектор го направиме независен, меѓутоа и енергетски сектор кој што ќе се базира на обновливи извори на енергија.